Инфлацијата, бројките што ги кажувате, ги кажете на одредени производи, да. Основните производи, основните, без кои што и јас и вие и сите што не гледаат вечерва, мора да ги купат. Едноставно мора да ги имаме. Точно. За овие 11 месец дена, мерките што ние сме ги донеселе, значи тоа што го кажав преска, покажува дека давале резултат. Но што треба да направиме за среднорочни или долгорочни решенија да направиме? Затоа во делот на, тоа не испаѓа во доменот на Министерството за економија и труд, но нормално дека ние сме дел од владата, од друга институција, од Министерство за земјоделие, значи, се работи за донесување на мерки и програми, каде што треба да се поддржат внатрешните производители или внатрешните земјоделци, локалните производители или локалните земјоделци и очигледно дека ако ќе дојдеме до тој степен да ги поддржиме тие мерки или тие програми да ги спроведеме, цените на основните прехрамбени производи и на земјоделските производи ќе спаднат. А како што имаме сега на производите што се во овој временски период, што се произведуваат на сезонското време, каде што цените се намалуваат од 20 до 100%. Тие цени што ги произведуваат нашите трговци и нашите земјоделци. Добро, затоа министер, не може патлиџан да биде иста цена или пиперка и во март, и во мај, и во јуни, во јули. Нормално е дека ќе се намалат цените.